Филмот «Северен пол» на битолчанката Марија Апчевска е добитник на две награди за најдобар краток филм и тоа на 20-тото издание на фестивалот кој се одржува во Искија, Италија, како и на 9-тото издание на Башта Фест, српскиот фестивал кој се одржуваше во Бајина Башта од 30 јуни до 3 јули. Филмот е добитник и на номинација за најдобар краток филм на второто издание на францускиот International Children Care Film Festival, кој се одржува во Париз од 26 јуни до 2 јули. Исто така добитник на номинација во интернационална конкуренција за најдобар краток филм на 20-тото издание на фестивалот, кој се одржува во Шпанија од 5 до 10 јули. Предходно меѓународното жири на фестивалот во Барселона, составено од Лаура Аземар, Сергеј Станојковски и Серж Абијат, одлучи да ја додели гран при наградата во интернационалната компетиција на Северен пол. Како и минатите, така и оваа година, овој фестивал подготви програма со најдобрите кратки филмови од националните и меѓународните сцени, програма која ги собра најновите и најквалитетните дела од меѓународната сцена, избрани од повеќе од 4500 пријави, добиени од 110 земји од целиот свет. Оваа година фестивалот го славеше своето 24-то издание, кое се одржа од 24 март до 11 април во Барселона. Марија оваа година беше дел и од програмата на Берлинале Таленти, програма која го одбележа својот 20-ти роденден. Северен пол во продукција на Кино Око ја освои главната награда на 63-тото издание на Зинеби Билбао фестивалот, на кој што беа пријавени 3500 филмови. Приказната на Северен пол е приказна за прифаќање и меѓуврснички притисок, раскажана низ очите на 16-годишната Марго, која ја игра Антонија Белазелковска, ја обработува темата на припадност, но повеќе во форма на прашање: што сега, каде сега, отколку во форма на одговор. Сниман е на локација во Скопје и Македонска Каменица. Главните улоги ги толкуваат Антонија Белазелковска и Лука Митев. Директор на фотографија е Владимир Самоиловски, сценограф Кирил Спасески, костимограф Билјана Гргор, шминкер Горан Игнатовски, монтажер Драган Вон Петрович, дизајн на тон Игор Поповски и Бојан Паликуѓа, а кастинг директор Кирјана Николоска. Филмот е копродукција помеѓу Македонија и Србија, а продуцент на филмот е Роберт Насков, копродуценти Милош Любомирович и Горан Тодорич. Сценариото за Северен пол беше едно од 16 избрани за развој на European Short Pitch, каде последната фаза беше јавното представување на проектот пред публика од продуценти во Брест. Македонската премиера беше во рамките на фестивалот Праќе Манаки во Битола, а промоциите по реномирани фестивали продолжија и тоа на Сараевскиот филмски фестивал, фестивалите во Италија и други. Овој филм е сниман на 16-милиметарска филмска лента. Истиот беше избран во програмите на фестивалот во Талин, на фестивалот во Швајцарија, на јубилејното 25-то издание. Во Шведска, на фестивалот кој се одржуваше од 10 до 21 ноември, беше прикажан на Лондонскиот фестивал за краток филм и други. Овој филм се повеќе и повеќе ја потврдува високата позиција на Македонија на светската мапа од филмската уметност. Филмот кој ги отвори вратите на македонската кинематографија на еден од најреномираните филмски фестивали, Канскиот.